Од септември штипјани ќе добијат градски превоз. Со почетокот на новата учебна година, шест автобуси кои ќе бидат набавени со лизинг ќе сообраќаат на шест линии осум пати во текот на денот, а цената на билетот ќе изнесува 30 денари за градските линии, со можност за 700 денари месечен билет, додека за приградските населби возење во еден правец ќе чини 40 денари со месечен билет во износ од 800 или 900 денари. Ќе бидат опфатени и сите населби на територија на општина Штип во осум термини од денот, што значи дека граѓаните ќе имаат можност во текот на денот во осум термини да ги користат автобусите на јавниот градски превоз. Ова за нас е новитет. Штипските советници изгласаа повеќе одлуки за воведување градски превоз, што и официјално ќе го врши јавното претпријатие Стипион, а додавањето на нова дејност следи по двата неуспешни обиди од страна на општината да воведе јавен превоз со јавно-приватно партнерство. Во овие измени се утврдени точните начини на работа на јавното претпријатие, кое што ќе се врши врз основа на годишна програма, должностите на јавното претпријатие во однос на извршување на оваа дејност, обврските на вработените и корисниците на превозот. Според граѓаните пак, градскиот превоз е повеќе од потребен. Да. Повеќе од неопходно е? Треба и повеќе од неопходно. Накај пазарот, што викате, центарот да има автобуси, значи човек ќе знае у која релација ќе си оде, ќе си пазарува и знае кај ќе оде, мислам, со автобусот. Инаку, јавниот градски превоз се очекува да придонесе за намалување на сообраќајниот метеж, но и како алтернатива во време на зголемување на цената на такси услугите.